и Европа, не само македонската јавност, слушна за големите злоупотреби во прислушкуваните разговори. И Европа од нас, како држава, во јуни 2018 година, сите европски лидери, Европскиот Совет, рече за ова мора да има правна одговорност, па дури и на највисоко ниво. Значи, целата битка е што за нашата европска иднина, а Бога ми и за нашата совест и здравје како народ, битно е да има правна разврска на оваа планина од индиции, веќе има и некои пресуди, обвиненија и така натаму и така натаму. Проблемот е што опозицијата сака да избега од таа одговорност. Таа не сака да има кривична одговорност за поединци или правна разврска, очигледно бидејќи не гласа за законот за јавно обвинителство. Тоа не е закон што го прави, што го правиме сосем слободно. Европа вели, и јас мислам дека и сите граѓани што сакаат праведна држава и правна држава се на таа страна, да нема скриена амнестија и политичарите, партиите, политиката да не кажува ова ќе се гони, ова нема да се гони, ова ќе се заборави, ова ќе го скриеме, ова нема да го скриеме. Има ли... И да не бира партиско-политички погодни или непогодни јавни обвинители, туку фелата тоа да го прави. Многу е едноставно. Значи, имаат ли и сад директен увид во преговорите? Имаат. Во тек се. Значи, тие се во тек. Во тек се и брифирани се, на многу состаноци присуствуваат и така натаму. Од амбасадорката на САД и од амбасадорот на Европската Унија чувме изјави дека законот кој што во момент е намаса е доволна основа. Е, сега, гледајте по каква ситуација. Значи, ЕУ вели, овој закон треба да се донесе и ова што е на маса е добра основа за консензус. Да, така е формулацијата. Така е формулацијата. Така вели амбасадорката на Соединетите Американски држави, ако не се лажам. Да. Слична една формулација. Европа бара одговорност, вели ова е добра основа, за да ја обезбедите, да се да испорачате таа одговорност заради вашиот народ и заради вашата европска иднина. Опозиција, на некој начин, тој што не поддржува и не гласа закон, за кој што Европа вели дека е добар, практично, меѓу интересот да го направиме тој чекор кон Европската Унија, да влеземе во пристапните преговори и да има одговорност за сите, и меѓу интересот да нема одговорност, да нема кривични процеси, да нема пресуди, тие го бираат да нема кривични преговори. И практично во името на криминалот се ја жртвуваат Европската иднина на државата. Аргументите кои што тоа е не значи кој не дигне рака за тој закон не сака Северна Македонија да влезе да зачекори кон Европската Унија. Не може да биде појасно. Опозицијата користи слични аргументи во обратна насока, вели владачката партија или владата предлага ваков закон затоа што сака да се спаси самата од евентуално гонење на незините криминали. Ова тело ќе гони се, ќе гони актуелната влада, ќе гони идни влади. Ова тело е тело што треба да испорача одговорност за висока корупција. Исто така се повикуваат на аргументи поврзани со критики кои што дојдоа од експертите на јавната расправа за ова што е понудено на маса. За тоа дека овој закон не е идеален. Што е битно во законот? Мене, јас сум правник. Не сум во преговорите. Битно е да нема скриена амнестија. Битно е фелата да бира кој ќе го води тоа тело за гонење на висока корупција, кој јавен обвинител ќе го води тоа тело, а не ДПМН, СДСМ, ДУИ и така натаму и така натаму. Тоа е битно. И битно е случаите што се почнати да не пропаднат во земја. Туку да завршат со јасност, има одговорност или нема одговорност за секој конкретен случај.